изјава пишувана. Мора да се искорни од телото на македонската држава, морало да има дезинсекција, дезинфекција и деконтаминација од смртоносниот ген на ВМРО-ДПМНЕ, што од партијата го оценија како говор на омраза. Што е, Не, гледајте, пред таа реченица стои елаборацијата на тој ген, делови од ова што денес го дискутираме тука, е таму само напишано по-систематски. А тоа се работи за Има ли омраза, дека, прашувам, како што ве обвинија? Дека таман работа. Секако дека има. Таман работа. Има. Таман, таман работа. Ма вие не знаете како ве доживуваат луѓето надвор од студиото. Пазите, како ме доживуваат, како голем македономрзец. Јас сум Да, треба да знаете. Треба некој да ви каже. Мислам, тоа е голема шега. Потоа, оние што и направија најголема штета на македонската Ама никој никого не брани. Македонскиот А вие мислите дека вие не правите штета на македонската нација, на македонското ткиво? Скопје 2014 е манифестација не само на фашизам и на регресивни идеологии. Свртете се, на срам, свртете се и погледате го Хасан Приштина. Перење на пари. Хасан Приштина. Него кога ќе го пипнете, ќе ми кажете дека стварно кичот и перењето пари, не знам што, и почитувањето на законите. Не вадите други негативни тези кои не се мои. А зошто да не вадам? Не се мои. Ама вие сакате специјализирано да разговараме кај што сте во сигурна зона, така? Пазите, немојте да бидете конформист. Немојте да бидете конформист. За Хасан Приштина споменикот. Требаше да го свртите багерот од другата страна само. И имаше и дофат багерот, не знам ништо. Значи, тоа може да бидат карши од другата страна. Арбитрарни овде наши препуцавања. Не, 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 не. За ова што го зборувам, диво градба е. Имам сите аргументи. Диво градба е. Сите докази. А двоглавите орли во Чаер? Не се бавам ја, ја не сум полицаец на се што се случува во Република. Професоре, во моментот ама примените еднаков аршин, вие сте човек од науката.